Стабилната временска состојба и топлото време продолжуваат и во текот на утрешниот ден. И утре во најголемиот дел од земјата ќе уживаме во претежно сончево и стабилно време, со мала до умерена локална облачност повеќе во првата половина од денот. И утре во утринските часови во одделни котлини, особено по должина на повардарието, ќе имаме појава на магла, како и ниска облачност, но во втората половина од денот постепено намалување на облачноста и маглата, а утринската температура релативно висока. Во најголемиот дел од земјата утринска температура околу 10-тиот степен, додека пак во текот на денот ќе уживаме во пријатна дневна температура која ќе биде во интервал од 17 до 23 степени, сосема погодна за било каква активност на отворено. Во текот на утрешниот ден, Скопје со утринска температура од 8 степени, дневната температура до 20-тиот степен, во Тетово 17, Гостивар 18, Велес 20, Маврово со дневна прогнозирана температура до 19-тиот степен. Околу 19 степени утре и во Крушево, во Прилеп и Охрид 21, Битола и Претор 22 степени, Дебар дневна прогнозирана температура до 23-тиот степен. Гевгелија утре со дневна температура до 22-тиот степен, во Демир Капија 21, Дојран 20, Струмица и Радовиш дневна прогнозирана температура до 19-тиот степен. Во Берово нешто посвежо, како и вообичаено, таму утринската температура само 4 степени над нулата, дневна пријатна температура до 21-виот степен, 21 и во Свети Николе, Штип и Крива Паланка, Виница за 1 степен повисоко, односно дневна температура до 22-виот степен. Како што напоменав, ваква временска состојба ќе продолжи и за време на викендот. Во сабота ќе имаме извесно зголемување на облачноста, односно во најголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно облачно, но стабилно време. Во утринските часови ќе имаме појава на магла и ниска облачност, а во текот на денот ќе имаме намалување на облачноста. Дневната температура ќе биде во интервал од 17 до 25 степени. Во недела и во понеделник сончево време со мала до умерена локална облачност, како и слаб до умерен ветер од јужен правец, поизразен во должина на повардарието. Дневната температура останува над просекот за овој период од годината и ќе се движи во интервал од 17 до 24 степени. Гледавте Метео. Останете понатаму со Телма и пријатно.